Здраво на сите и добродојдовте во ново видео. Како што гледате, денес по насловот ви снимам deep cleaning со мене. Ова видео би сакала да ви биде како мотивација и инспирација и вие да си средите дома, што не сите секогаш сме мотивирани, искрено, да чистиме. Од кај ми дојде оваа инспирација? И мене ми дојде од гледање на YouTube видео, многу логички, ама сакав да, инспирацијата ми беше за да снимам, а за средвање вака и така требаше да средам, да, така да. Мојата соба, значи, треба да се среди убаво, сакам убаво се, буквално се убаво да средам. Треба дневната соба исто така. Јас се облеков во некои вакви комфи и да не ми студи алишта. Имам ова дуксерка и овие сиви тренерки со Мини Маус. Јас јадов и сега е време да средуваме. Сакам да ја средам цела куќа, односно да извадам се, да избришам, па да клавам се, знаете, во сите фиоки сегде. Ама си мислам се дали ќе стигнам тоа денес да го направам ова видео, или тоа да го чувам за наредно видео, пример за четврток. Ама ќе имам за учење или за викенд да го чувам. А иначе сакав во меѓувреме да ви се заблагодарам, затоа што не знам дали во претходното се заблагодарив. Стигнавме 800 субскрајбери, ви благодарам многу. А сега имаме 819 или 20, не знам, нема врска. Ви благодарам премногу што толку, во колку има, 8 месеци има. Во јуни, мислам дека крајот на јуни почнав да снимам, или јули. Не знам, така некако почнав да снимам. Но наистина ви благодарам што во толку малку време толку стигна, толку од вас ме поддржуваат и толку од вас му се допаѓа мојот контент. Јас и порано снимав и знам дека многу од вас се изненадени што постојам, мислам, на сцената, што воопшто снимам. Ама јас порано снимав, само не бев заприметена. Сега сум, затоа што мислам дека откако овие постарите малце некој се тргна и нешто, и нас ни се остави простор, нема врска. Иако јас не сакав тоа да се случи, се случи, ама тоа е. Прво треба да ги разватиме овие тука што ни сметаат, за да можам тие што ќе ги измијам да ги ставам таму да се сушат. Инаку не знам дали знаете, сега видео да ви кажам, да го фатам, сакав да го фатам на страна. Не знам дали знаете, ама им постои чај во лименка. Јас пред некоја недела дознав кај нас во новата продавница. Инаку сакам само да ви кажам уште сега, затоа што нема да ви кажам што е, ама ќе ви кажам дека Господ ме благослови и мене и моето семејство со еден многу убав дар, многу убав благослов и едва чекам да дојде денот кога ќе можам со вас да споделам. Навистина сум пресреќна, затоа што ова ми е уште една услышана молитва за која што не да се фалам колку долго сум се молела за тоа, значи не се молев кој знае колку. Три-четири пати го побарав тоа во една година и навистина го побарав со вера и ете, Бог навистина го исполни и ќе дојде денот кога ќе ви споделам. Знам дека и вие многу ќе се радувате. Ајде да не зборам, оти може да почнете да гаѓате и не ќе пред време да се знае, така да ќе биде сюрприз, окей? Ајде да почнеме. Абе. Мразам, ама кога ќе ми се направи нешто, кога ќе крене, ми почне да ми тече таму долу. Му плаше, бре. Ти си вода. Ти си ми извор ме. Ти си ми извор на жива вода, ти си ми извор ме напои. Ако не случам песни, си пеам, тоа се знае, значи без песна некако не оди. Кај ја отворам, ваму, ваму треба да стои. Со смутито челенџо со сестра ми ништо не направивме. Ајде, добро, може би бидни него што го има. Ќе разотворам ово за да се луфтира овде, затоа што се осеќам како сум во затвор, не, ако се ми е затворено, темница е, шумно ми е. А, крена малце. Без струја е. е темница, затоа ја пуштив, да знаете, ако се чудите зашто е пуштена. Ги кривам и овие. Ама не сваќа темница, да не. О, Боже, може малце живот. Овие нема да ги научам на посебно. Добро, иначе мачките можете да ги видите таму. Овие треба да се извадат. Сега ќе ги извадам, пошто не е потребна и плюс. No. Нека се овие белите, пошто тие се нови, а овие се стари. Сабајле јадев таратур, затоа има овде, да знаете, ако се мислите, ако видовте случајно, да знаете. Пепелјарава овде. Oh no, а мора да се среди, стварно нема ништо кај да се клава повеќе, не знам ништо кај да клава. Иначе наскоро ново видео, мислам наскоро, за некој месец ново видео со сестра ми, да знаете. Така да, следете ме на Инстаграм ако не ме следите, затоа што ќе имаме повторно Q&A. Многу интересно Q&A, така да stay tuned. Еве како изгледа овде. Иначе јас му ги правам како секција овие на мама, тоест ги делам, пример вилушки и лајци тука, а ножеви тука. Инаку еве машината, ајде да ви покажам да го искористам овој момент, ама да видиме. Еве пак е Midea, како што беше претходно, имам видео на едно анбоксинг. Дали се овие избиени? Ми измиени, значи треба да се разбијат. Еве како изгледа инаку. Ова е доста поразлично од другата што имавме. Ајде, се надаваме дека нема да направам. Се враќам. Живи сме, живи сме, но чаша само да се правате во кајнцот. Овие не, и не овој мирис би имат, ама се и сите, гледате, обенати дијаграми се направени. Значи, го ми прво, ама нека се одве арми сега. И пак нема уште. Овде. Негде не знам каде. Ќе ви го покажам овој Black House, окей? Еве сум јас. Бирото. Се шминкав пре. Ајде ќе почнам прво со креветот. Прво него ќе го наместам. Затоа ќе направам транзиција, затоа што не можам да ви покажам. Еве сме. Креветот е наместен, ова е најдобро што можам. Овде има пижами одоздолу, затоа така изгледа, не замерувајте. Сега е време за бирото. Овде овие, еве мицеларната новата вода, бајде. Тоалетна немам, ќе треба да се немам. Пошто овде морам да имам нон-стоп. Ете. Малце и то малце поорганизирано да е, за да знам што е кај е. Е, со овие не знам што да правам. Со трепките каде ги носам. И ова, и ова. И се друго е окей овде. Е, се тука. Овде не се наредам, уште следи чантата за на школа. Овде имам некои благи, вчера ги купив овие од новата продавница кај нас. Превкусни се, ако немате пробано да пробате, тоест превкусни. Имаат вкус на овошен јогурт. од јаготка. Што е ова сега? А, да, треба да одам да ми земат од нос и од уста бриз. Малце ми е искрено за тоа. Не ми е страв. Шо е фокусот се ваков? Извинете. Не знам дали ми е страв, ама немам до сега, не знам, чудно ќе ми биде. Се разврна. Навистина доста врни. Искрено не можам повеќе да се прилагодам на времето, многу брзо се менува. Не знам што, кога, како да носам. Еве, ми се листот од денес, за утре што се. Овде ќе го. Еве вака. Готово и со тоа, така да. Да, еве. Готово. Тоа Во меѓувреме ги наместив и тие влечки таму. Ова да го клавам во чанта. Иначе ова на машината е од Тему, ако случајно ве интересира. Мене ми се смешно и затоа го купив. Готово и тука. И уште со машината и сме готови. Машината се наоѓа во спалната кај мама и тато. Кај машината за сушење на нешта. Going on a trip, trip. И три личи има, ја заборавив. Сега не ви ги снимам сите соби, уште две се, навистина, и ова ми е максимум што го претрвам телефонот, имам уште пола сат, дури си дојдат мама и тато. Ќе го едитирам после видеото што, ако го немате изгледано, затоа што сигурно ќе излезе пред ова, така да ако го немате гледано, тука негде ќе го видите, ќе излезе, да го гледате после ова. Затоа што и тоа е видео кое што долго време го планирав и да го гледате затоа што тоа е посебно видео. А така да, си одам да ги поминам уште тие соби и се гледаме после. Направив пауза од скоро 1 сат, а сега време за... Време е за ова. Мама и тато си дојдоа пред пола сат. А така да, јас да поминав со машината, со детската и спалната, поминав и она за плочките сегде, само не ги снимав сегде, затоа што сите дојдоа, гужви се сега, се местат се. Мама и мајка ми ќе прави за јадење. Сега го палеа шпарата, затоа вака го гледате, не знам дали се гледа. Зачадено е. Ќе почна да враќа шпарето, инаку сега ќе покажам како изгледа на крај. Се. Само ова нешто вака има нека подрастурени работи, дека си дојде сега. Еве, кујната средена, овие работи мајка ми што ги купила сега, тука ги остави. Друго се е, нели, средено, како што направивме. Шпорета запалена, еве овде. Еве ходникот. Еве децката. Така да тоа беше тоа, се надевам дека ви се допадна, ако ви се допадна, ставете лајк. Не заборавете да се сабскрајбнете. Да ме следите и на Инстаграм и на другите социјални мрежи. Се гледаме во наредно видео, пишете во коментари како ви се допадна ова видео, дали сакате повторно да снимам нешто вакво слично, дали сакате да снимам организација на кујната, организација на мојата соба и некои такви слични работи. И се гледаме во наредно видео. Trust in me. I can't, you said I can't trust in you.